Поштовани гледачи, добро вечер. Добре дојдовте во уште едно издание на емисијата Виспорт. Веќе забележувате во студиото е добро познатиот Кире Ришлиев, а секако поводот е тоа што одбекарите на Струмица 47-72 се закитија со 9-та шампионска титула. Ришлиев, добре дојде, честитки за освоената титула, иако можеби предвремено се знаеше, имајќи во предвид дека цела сезона немавте ниту еден пораз, ако не се лажем еден или два. Изгубени сета. Покажавте дека дефинитивно немате конкуренција во македонскиот шампионат. Како го видовте мечот со Шкендија, односно тромечот со Шкендија, иако кога го освоивте куп титулата, рековте дека нешто Шкендија по-застрашуваш ги делуваше во она разврска од купот. Благодарам на честитките. Јас кога бев тука последниот пат ви реков дека Шкендија е моментално подобро од Вардар, бидејќи Вардар има подобри поединци, меѓутоа ја нема таа хемија, нема дисциплина во играта, нема линиите не се добро компонирани. Меѓутоа Шкендија полека си направи своја форма и на крајот лесно ги победи во полуфиналето и дојде со нас во финалната средба. Морам да кажам дека фактички ние финалот меч го или титулот ја добивме на 2 дена пред да почне финалната третиот направ, бидејќи таму лесно, не лесно, меѓутоа убедливо ги освоивме трите сета против Шкендија и само во сабота беше екзекуција. Морам да кажам дека сами видовте плейофот се игра доста напорно. За 6 или 7 дена одигравме 4 тешки надпревари, па патуваш, па тренираш и така натаму. Нашите играчи беа најспремни. Не само тоа што беа најспремни, меѓутоа беа и нашата екипа можеби за класа до класа и пол е подобро од сите останати екипи во нашиот шампионат и затоа победата ни беше малку за тие што гледа и кажеш многу лесно, а не е лесно, знаете, кога сега ќе потсетам ние први 2 сета во сабота навечер имавме 7-8 ас поени, 7-8 блокот, значи доста најлесни поени во одбојките се сервисот и блокот, а од друга страна противникот губи сигурност. Да, иако можеби беше очекувано, но сепак добро го кажа тоа дека мора да одржуваш таа кондиција, да имаш подготвеност, спремност како на физички, така и на тактички, техничко-тактички план. Интересно тоа што не успеавте во таа финална, односно успеавте максимално во сите мечеви да бидете подобри од Шкендија. Тоа укажува Ричлиев дека местото не ви е во македонскиот одбојкарски шампионат, или? Добро, ова година стварно имавме силна екипа, за разлика од минатата година мислам дека од 15 до 18% подобро. Екипа на сите места имаше добри поединци, доста добри индивидуалци. И тоа млади играчи кои што сакаат преку работа да се докажат, тоа е за тренерот многу полесно да се држи ритмот или да се држи некој повисок интензитет, бидејќи кога доаѓаш на тренинг секој сака да напредува, да се докаже, тоа е и работа на тренерот е многу лесна. Сега со председателот Милев разговаравме и сега ги чекаме роковите да се пријави екипата на некој од куповите. Сакаме да се пријавиме прво во Лига на шампионите, бидејќи ние по автоматизам и тоа го освоивме тоа место. Ако и одме некои квалификации или предквалификации, ако се отпаѓа од ова Лига на шампиони, потоа се оди во ЦЕФ купот и се така надолу дојдеш, значи може да направиме 4 до 6 тешки надпревари, а и тоа е нашата цел, полека да се дигне нивото на клубот и да се оди во Европа. Во финалната пресметка би рекол излезе со најсилниот состав, но сепак по финишот од тие 3 сета им даваше простори на оние помладите, ги повлече искусните, впрочем тука се и трите засилувања. Она што нас не интересира дали Злобин, бразилецот и Халеп ќе бидат, како е со нив статусот, што понатаму, со оглед дека ако амбициите ви се излез во одбојкарска Европа. Сигурно екипата мора да се појаче. Сега во разговори со Владо, мислам дека Злобин има големи шанси да остане и плюс да донесе уште еден негов соиграч на центарската позиција, околу 2-5, 2-8, 7 блокер. Сега ќе видиме ќе останува местото премачката диагонала
И знаете дека има и доста наши играчи. Тука на това место игра и Стоян Илиев, игра и Ляфтов тука. На место 7 блокера исто е Филип Маджунков. Така да и со нашите играчи ќе се направиме обед, ќе видиме што како стоят работите, па аз мислам дека соодветно ќе се појача екипата и ќе се направи конкурентни состави за Европа. Сакате да кажете дека ќе разговарате прво со струмишките интернационалци? Па сигурно. Николов, Љафтов ги Да. спомна, Илиев го спомна. Никол веќе има подпишано нов договор со екипата во Швајцарија. Сега Љафтов се уште нема ангажман и Стојан Илиев, така да на крај крајeva нели никош на пазар не се знае. Јас се надам они да најдат ангажмане ни со Европи, посилни клубови кај што имаат повеќе пари, меѓутоа знаете и ние со нив ќе разговараме. Никош не се знае, па на крај крајeva и секој домашен играч е најефтин играч. Така. Добро, ова кога се очекува овие рокови? Кога До може 13 јуни се пријават екипите, а жребката е околу после 20-22 јуни. 10 дена после пријавувањето. отпочнува со тој процес на игра? Игра обично тие што се пред кол играат негде почетокот на октомври. Сега зависи колку екипи ќе се пријават во Европа. И они по бројот на екипите се прават и групите. Си има носителни групи, си има тие кои што се. Ние веќе за вас информација бидејќи полни учествуваме во челендж купот, има некој рейтинг, пред тоа и нашата екипа играше во Лига шампиони, да забораваме со екип на Донокрафт 93 година, така да имаме рейтинг поени и можеби не наместо од првото кол може ќе влеземе во второто кол. Дали се тоа Лига на шампиони е поделено по групи или може да ви се падне представник од Скандинавија? Не знам, за тоа сакав да прашам. Може, да, може. Оно сега од минатата година ги подели по региони. Тоа е уште подобро. Знаете, ние полни бевме во Кипар, значи тоа е јужен дел на Европа, кај што спаѓаме и Македонија, и сега најмногу може да одиме до Централна Европа. Тие горе што северот, обично одат чешка, полска екипи, тука руски екипи, румански. Значи така е поделено и стварно веќе имат слух луѓето од ЦЕФ за помалку трошкове. На крај крај беше и пандемија. Пандемија, тешко се патуваше, тешко се играше. Се надевам дека повторно ќе биде така. И не само во Лига на шампионите, оно што се вика Златната лига, него и во купот на ЦЕФ или сите и на челнич купот се подели по региони. Така. Ричлиев, иако сте вие од она позиција, разговаравме со Милев да биде дел од студиото, од емисијата, но сепак заради преголеми обврски не беше во можност. Ова издействува излегувањето и во Европа и повеќе средства. Ќе успеели од Бекарскиот клуб Струмица да одговори на тој предизвик, бидејќи сепак пари се потребни. Точно. Сега се надевам дека тука знаете сега што општината стои за нашите успеси, за нашите резултати. Ние имаме ваучер околу 65-70 евра, значи дојдовме до буџет негде околу 100 евра. Сега не треба уште 25 до 30 евра. Во разговори со Владо и морам да кажам дека тука многу ни помогна и осигурувањето Никоп и они можеби ќе бидат и главен спонзор на клубот во иднина, меѓутоа сега со нивно обеќање сврсто стоиме, знаете, таа е многу силна фирма, многу сериозна фирма, така да ако имаме Никоп на грб, тогаш за нас е многу полесно. Да, во секој случај кога се влегуваат средства од спонзорите и од фирмите кои што сепак го поддржуваат спортот, тоа е добро и така се развива и унапредува одреден спорт во одредена заедница, зашто да не биде и на меѓународни рамки. Рековте до 12 јуни. Да, до 10 јуни веќе стигат сите овие апликации и потоа се има рок околу 10 дена да се сумираат сите резултати, сите екипи. Бројот на екипите се обично во 70 зависи кој сака да игра, дали челендж, дали ЦЕФ, дали Лига на шампиони, така да најкасно 21-22 јуни, зависи кој ден, дали среда или петок, има жребка. И отпосле ќе се знае дали идеме во предквалификација, квалификација, во зависност од рейтингот на Одбекарскиот клуб. Како стоите со младинските погони, ако евентуално со сениорскиот состав ја освоивте двојната круна и само 2 изгубена сета, без ниту еден пораз во првенството, како сме кај младинските категории? Рековме на почетокот дека остапи простор. Еве, морам да го пофалам и тоа еден куризиотет, бидејќи Јован Милев на 15 годишна возраст се закити се на титула и тоа на неговиот роден ден. Да. Види, сега играме финали на крајско првенство. Ние го завршиме полуфиналот место екипот на Пробштип, сега чекаме резултат од Борец и Јанта. Они играат вечерва. Значи, сабота
Сигурно, лани ова генерација беше пионерски прваци на Македонија, сега мислам дека ќе го продолжи континуитетот, ќе освои кадетското првенство. Таа е доста перспективна генерација. Вие сами видовте, тоа се околу 12 деца кои секој ден како трупно работат и што им најважно, има висина. Во одбојката без висина тешко може, сега на нас е полека да им наметиме добра техника, многу надпревари и полека да чукат на врат на првиот состав. Апсолутно. Тоа влегоа во Грч, еве им даде простор некаде 20-тиот поен, 21-тиот влегоа во Грч, но сепак мислам дека колку што им дававте простор, толку се ослободи и Грковски, мислам тука беше и Трајков и Христов, ако не се лажам, сега да не ги набројуваме, сепак покажуваат дека може да се носат со да се рачуна на нив, да се рачуна на нив. Сега следува време на пауза, на одмор. Да, пауза за првиот состав, бидејќи сега почнуваат репрезентативните акции, дел од нив ќе одат со репрезентацијата, еве страниците ќе си одат, така да сега многу е важно кај нас сега да се обраќа внимание на овие младински категории. Работиме до крајот на јуни. Значи само се дава пауза јули и повторно после или днесните празници повторно со голема и со интензивна работа и со пионерите. Пионерите исто така играат, тоа не го кажав, играат полуфинали со Пробишти, пидната неделта чекат прво разврската на кадетите, после пионерите и сигурно ќе дојдат и они до финалето. Така да полека на овој успех што го направивме сега, ова дупла круна, не е толку важно како што е важно дека младите категории доста брзо напредуваат и се полнат. Има многу деца кои што сакаат да играат одбојка. Еве тука кога бев во студиото ви кажав дека има и мала група од 4 и 5 одделени кои што работат 3 пати во Царов. Пионерите се поделени во две групи, тие што се родни 2007, 2009, 2010 во две категории, кадетите тук што се во првиот состав, така да тоа радува. Кога полна салата. Апсолутно. Ричлиев, овие вчера, ако не се лажам, прочитав вест дека Балканската одбојкарска асоциација ги утврди термините и групите околу балканските првенства, каде што Македонија ќе партиципира со 5 селекции, ако не се лажам, две во машки. Имаме ли во машките категории од Ока Струмица? Има. Во кадетите има околу 5 играчи. Ако и пионерите треба да бидат пријавени таму, минимум 4-5 играчи, така да околу 10 души ќе бидат вклучени во тие акции. Тоа е многу добро, бидејќи тие акции баш кога е мртов период, 15-20 јули, кога нема ништо, тогаш они настапуваат со овие репрезентативни акции и многу значено од таму ќе дојдат ќе видат как се наоѓаат, на кој ниво се и обично кога се враќаат од младинските селекции, тогаш имаат уште поголем елан за работа. Да и се прави на компарација каде сме, што сме, како сме и да се продолжи таа низа на дека Струмица е одбојкарски град. Ришлиев, јас ти благодарам што беше дел од емисијата Виспорт. Многу успех. Дај Боже, пријавете се, сепак нели тоа е одлука на управниот одбор на клубот. Бидејќи јас секогаш ќе кажам и секогаш тоа многу на што цела сезона зборувам дека местото на Ока Струмица мислам е малку пошироко, имајќи во предвид дека многу беше слаба конкуренцијата во првата лига, не дека вие ги претрчате, но сепак континуирано, како да ве цитирам вас, не една скала, туку две скали бевте подобри од останатите и дај Боже конечно да фатиме една низа на успешни резултати на меѓународно ниво. Благодарам за убавите зборови. Јас можев да имат многу Струмица да ветувам дека сега веќе сме добро организирани, добро се работи, сите погони се работат, има многу деца и чим така се постават работите, успехот е неминовен. Да, самиот факт дека десетина млади од вашиот клуб ќе бидат дел од македонските младински репрезентации на балканските првенства, доволно кажува тоа. Благодарно со уште еднаш честитки за освоената 9-та титула. Мислам дека ако ги броиме некаде 16 или заедно 17. Заедно 17, така. 8 купа, 9 шампионата, 17. Така, 8 куп титули и 9 шампионски. Нека би се множат и Струмица и во иднина да биде најодбојкарскиот град во земјава. Благодарно што бевте дел од емисијата Виспорт.
Почитувани гледачи, повторно сме во студиото на ТВ каналот ВИС, емисијата ВИС Спорт, а веќе забележувате дека имаме нови гости, представници од атлетскиот клуб Беласица Ран, кои што ќе бидат организатори на една манифестација или пак атлетски полумаратон во Струмица на улица или по Струмица на улица, како сакате, но една добра манифестација која што би требало да ги разбуди сите внатрешни страсти кон атлетиката и кон трчањето како спорт. Добро вечер, добре дојдовте за Васил Георгиевски ќе посакам, но и за Владко Манчев кој што се представници од атлетскиот клуб Беласица Ран. Струмица, ајде пандемијата нели некако го наруши тој тренд на организирање на еден полумаратон, но сепак вие се одлучивте да организирате еден полумаратон. Георгиевски, кога, како течат подготовките, како е планирано се до тоа да се одржи, бидејќи ова не ќе биде само за професионалните спортисти и атлетичари, туку и за сите струмичани. Добро вечер. Благодарам на поканата најпрви. Пак сме тука за еден уште поубав повод. Тоа е полумаратонот Струмица на улица 2022 година. Како што рековте, предходните 2 години бевме спречени да го организираме самиот настан заради условите, односно пандемијата, па така бевме спречени. После 2018 и 2019 направивме 2 години пауза, но еве сепак сега условите дозволуваат 2022 година се враќа Струмица на улица, најмасовниот спортски настан на улиците на Струмица. Подготовките течат се во најдобар ред. Она кое што можеме да го потврдиме е дека трасата на полумаратонот, односно на самите трки, останува иста. Значи по главните буливари како во 2018-2019 година, тоа пак не е исто предвидено. Ќе имаме мала промена во концептот, односно со тоа што ќе направиме трката, односно настанот да не заврши со самата трка, туку да продолжи и понатаму со тоа што церемонијата на доделување на наградите ќе ги пренесеме во амфитеатарот во градскиот парк, каде што е предвидено и после доделувањето на наградите да направиме една мала забава со локални артисти, диџеи и каде што ќе имаме, односно ќе оставиме простор за дружење со меѓу учесниците и наградените. Исто така, како што вие спомнавте, целна група не ни се професионалците, иако и тие се добредојдени. Имаме се уште некоја идеја да го направиме полумаратонот државно првенство во полумаратон. Имаме некои контакти првични, не знаеме дали ќе успееме во тоа. Но да се вратам на она кое што реков и пред малку, целта не ни е да ги привлечеме само спортистите кои што се професионалци, туку цел ни е да го раздвижиме градот, односно да ги мотивираме сите тие кои што и се радуваме дека ги гледаме се почесто како трчат низ паркот, нели, на нашиот близо Крит или ни секаде низ населените места, па така сакаме да ги привлечеме, тие всушност да бидат акцентот на самото случување, а не рековме професионалците, кои исто така рековме дека ќе се дел. Манчев, да те вклучам и тебе, спомна трасата е таа која што беше од пред 2 години, 18 и 19 година, каде ќе се стартува, каде ќе биде финишот, кој се Васил ги рече и оние булеварите. Но еве ајде да подсетиме колкава е должината, ќе има ли за помали, не знам, кој се би можело да земе учество на тој полумаратон. Најпрво добро вечер и од мене. Значи со Васил се знаеме веќе повеќе време. Овој маратон, полумаратон го организираме, еве ние велиме 3-та година, но ова е веќе 5-та година, со тоа што во условите за пандемија ние го организиравме како помали настани во градскиот парк со трки. Минатата година, пример, имавме детски трки и штафетни трки кои што ги направивме премиерно, додека пред 2 години беа нешто како да не кажам теориско предавање околу исхраните. Да се вратам на прашањето. Значи, стартот во Струмица е, да не кажам, интересен и можеби единствено со тоа што во исто време стартуваат оние што се надпреваруваат на полумаратон, а од другата страна стартуваат учесниците на трките на 5 и 10 километри. Со тоа што нашата рута, нашата кружна патека е со точна должина од 5 километри, која што ја користиме за надпреварувачите кои трчаат на 5 километри и 10 километри, со оглед на тоа нели кој колку се осеќа спремен. Најчесто трката од 5 километри ја користат
team building пакетот како надпревар помеѓу фирмите на локално ниво, на малско ниво или на било рекреативци, да. Додека, да кажеме, за оние кои што сакаат да се предизвикаат за полумаратонот, тие тргнуваат на истата патека, но километар и 97 метри повлечени поназад, бидејќи самата должина на патеката за полумаратон е 21 км, 97 метри, со тоа што во Струмица истата започнува, значи полумаратон се започнуваат некаде кај главниот влез на трговскиот центар Глобал, додека од спортивната страна на булеварот стартуваат кај интернатот, значи оние кои што се напреваруваат на 5 и 10 километри. Значи да кажеме дека сега го гледаме кругот од таму кај што завршуваат, значи од почетокот на 5 и 10 километри, после семафорите вртиме лево по булеварот и продолжуваме, значи, до фонтаната Маршал Тито, потоа се до училиштето Никола Карев преку другиот кружен тек, па се враќаме назад пак до поштата, до истиот кружен тек, па вртеме до десно до кружниот тек кон Вадинска. Булевар Гоце Делчев. Па не знам, да, Гоце Делчев. Од истиот тој кружен тек се враќаме пак до главниот влез на Глобал и повторно трчаме до кружниот тек и пак доаѓа пред интернет. Значи доаѓаме фактички до Риверсов, тоа е полукружното, па свртувате тука за да може да се брои како еден круг кој што се исполнува за да се значи истата патека е сертифицирана и измерена од Кира Синадиновски, кој што е главен организатор на Скопски, на исти начин како што ги мераат сите трки, потврдена е должината, сертифицирана и се смета за официјален надпревар. Да. Ова е еден масовен настан или манифестација, би рекол, вообичаено и пракса да покажа пред 2 години дека не е за 5 или 10 учесници, туку станува збор за една поголема група. Сега, нели, дај Боже и да се пријават колку што може, мој апел е да се пријават, бидејќи рекреативно, 5-10 километри, јас често пати кога ќе кажам Струмица на улица, овој полумаратонот, една слика секогаш ми излегува за еден возрастен дедо од Бугарија, ако не се лажам, кога трчеше со количка, со бебе. Мислам дека беше татко. Татко ли беше? Не, мислам така нешто ми остане осеќавање и го прашав, аман бре, и он вика, мораме да се навикнуваме уште од мали нозе за трчењето. Бара голема организација сето тоа, бидејќи ова е огромна траса каде што ќе мора да имате и своји луѓе. На тоа поле како стоите? Па ова година рековме дека сме многу поорганизирани од претходните години. Морам да ги пофалам и сите институции кои што веќе се контактирани и ни излегува во пресрет. Има една неформална група која што е предводена од општина Струмица со сите јавни предпријатија. Сите јавни предпријатија си назначуваат своје лице, контакт во тој, пак ќе кажем, организационен одбор за полесно и подобра организација на самиот настан. Тука морам да ги спомнам Комуналец Струмица, Паркинзи, територијалната противпожарна единица во Струмица, Центар за јавно здравје, Црвен крст, сега можеби некои ќе испуштам во сите тие, но сите тие допринесуваат да таа успешна организација. Да се вратиме на тоа, околу трасата ние имаме предвидено да имаме 2 точки за освежување, бидејќи ќе бидат пак летни температури, каде што, нели, тој напор кој што ќе се вложи е голем, посебно за учесниците на полумаратон. Не го спомнавте, памни си мислата, полумаратонот ќе биде ноќни. Сите трки се ноќни. Мислам, за време на ноќта ќе бидат така, како што беше и претходно, да не испадне дека е преку дента на 11 јуни. Оваа година го поместивме стартот, значи тоа е битно да кажеме дека сега нема да биде во недела, туку ќе биде во сабота на 11, со тоа што како што претходно рече Васил, ќе потоцна планираме и забава бидејќи имавме проблем со гостите од другите градови кои што беа лимитирани, нели сепак понеделник е работен ден, сите имаат обврски. Затоа сега го поместивме, го задрживме ноќниот термин, но го поместивме за сабота за да може да ја користиме забавата која нели е добро позната. Стартот некаде 18 дефинирани 19 часот. Се уште мораме да го потврдиме со Министерството за внатрешни работи, бидејќи тие се задолжени за безбедноста. МВР не го спомна. Да, многу битен детал и тие се контактирани, значи првичниот контакт е направен, имаме
устно одобрение дека нема никакви други манифестации, нели, од безбедносен карактер, кои што ќе го попречуваат одржувањето, што значи дека сите тие подготовки се во напредна, да не кажем во завршна фаза. Рековме, освежување ќе има во текот на трката, имаме договорено станици каде што ќе се дели исто така и овоше, така да од таа страна немаме, односно никакви пречки, односно сите тие кои што ќе сака да се пријават, може да бидат спокојни. Имаме фирми кои што ја нудат својата соработка. Тука ќе имаме осигурување на патеката, имаме договорено брза помош, нели, апсолутно, за не дај Боже, така што се наликува на секој полумаратон. Како што доликува, и мислам дека оваа година ќе биде полумаратонот на еден, ние како што си сакаме да кажем, ќе биде еден фестивал за градот, не само со трката, и подоцна, рековме, кој ќе го пренесеме настанот и во амфитеатрот, каде што ќе биде. Таму ќе забават и дружењето, а претходно ќе се доделат и оние наградите. Манче пред малку спомна, 5-10 километри и овој класичниот полумаратон од 21 километри и не знам колку метри. Тоа се дефинитивно оние позиции или пак позиции, делници кои што се предвидуваат, како барем во делот на тој надпреварувачки. Да. Значи за оваа година остануваат овие траси. Мислам, овие надпревари на 5, 10 и 21. Минатата година имаше ефект со детската трка за најмладите, и за штафетното беше интересно. Тие се зависи од тоа како ќе сме со оврските последниот ден, може би ќе го искористиме овој метеж во градскиот парк да ја направиме некоја забава за најмалите се, но сепак акцентот оваа година е ставен на трките од 5, 10 и 21 км, бидејќи свативме, нели, дека не може да импровизираме со организацијата, дека колку и да велиме дека овие надпревари се за аматери, не смееме да потврдиме, доаѓаат и професионалци, доаѓаат и аматери кои се спремни и кои не се спремни, и треба да бидеме на секој учесник да се посветиме максимално и да имаме доволно лице за да му бидеме подршка по должината на цела патека, и тоа бара голема оврска. Апсолутно. Акцентот е ставено на тоа, додека на другите трки кои што, нели, се вообичаени за вакви настани, како детски, како штафетни, оставаме да бидат како евентуално дополнителни, кои што не бараат многу време, но кои ќе бидеме сигурни дека се друго ни функционира. Еден круг е 5 км по ова што го разбрав, два круга 10 км, а овие полумаратонците односно 4 круга. Како може да се пријават? Еве, на пример, ајде, ќе ги тргнеме професионалците кои што на вистина они, нели, знаат и го знаат теркот, но еве, Ване Трајков, на пример, сака да се пријави за полумаратонот, односно да биде дел од манифестацијата Струмица на улица, или обичниот граѓанин. Како се до тоа да се регулира, односно да пријави, да биде дел од ова? За сите е исто, без разлика дали сте професионалец или рекреативец. Има единствен начин за пријава, тоа е преку интернет. Граѓаните, односно сите заинтересирани, може да наследат на Facebook и Instagram, без разлика дали е профилот на АКБ Ласица Ран или Струмица на улица. Исто така и нашиот вебсайт на полумаратонот strumicenaulica.mk, каде што секаде има наведено линкови кои што водат до Runner Spot. Тоа ни е сајтот каде што може секој да се пријави. Таму ги внесува своите податоци, избира трка за која што сака да се пријави и ја финализира со тоа што ја праќа пријавата. Таа стигнува, се регистрира, се прават стартните листи и додека трае пријавувањето, значи може да се пријави буквално секој од било кое место на планетата, значи преку интернет. Така да без разлика дали сте тука или не, секој може да се пријави. Значи апелираме еве сите кои што се заинтересирани да ја посетат нашата веб страна, да ги посетат Facebook страните или Instagram страните и да се информираат. Таму имаме детално и дополнително ќе се објавуваат информации за нашите, рековме, партнерски фирми кои што ќе не спонзорираат и оние кои што ќе не поддржат на еден или на друг начин. Имате ли одредени пакети, на пример, ТВ канал вис како фирма, да, со дел од вработените кои што сакаат, како и тоа дали индивидуално или сепак можете било кој да одговори? Да, тој дел може многу основно Владко, но значи имаме предвидено за групни пријави, најчесто за атлетски клубови или за фирми кои што имаат поголем број учесници.
Во самата пријава, значи како што спомна Васе, во текот на пријавувањето, нели доаѓате до момент кој вели дека доколку имате поголема група, можете да контактирате за да добиете попуст при кој што ќе го искористите за регистрација. Тоа е попустот нели со ваучер код кој што ви следуваат 5% за сите оние кои што сакаат да се пријават во поголема група од 10 учесници. Или едноставно да пишат на мејл, ние постојано го следиме, било кој од големите фирми кој што е заинтересиран, над 10 учесници, може да пишат слободно, ние ќе им вратиме и ќе се договориме за нивната пријава. Така е, апсолутно. И секојаш сме отворени и ќе излеземе во пресрт. Така да. Во западноевропските држави, именно и впрочем во сите оние развиени економии, дури фирмите ги наградуваат тие кои што учествуваат. Мораме да спомнеме, ние имаме тука доста општествено одговорни компании кои освен тоа што не помагаат, мораме да го спомнеме Adient. Да. Значи во претходните два наврати, 2018 и 2019 година, не ме фаќате за збор, но мислам дека се пријавија со тој тимбилдинг пакет со над 50 учесници. Значи тие ни се едни од главните поддржувачи во смисол на пријавени учесници. Ако ги гледаме сите и ако сите тие поголеми фирми кои што се присутни овдека го следат тој пример, барем со минимум 10 учесници, мислам дека ќе го подигнеме свеста и нивото на самиот настан на едно повисоко. Сепак ова е настан кој што е локален, кој што наша желба е да имаме што повеќе локални учесници и ние нели ова го правиме за да го поттикнеме спортот и трчањето во Струмица. Се откажуваме од нашите приватни ангажмани за да инвестираме овде. Ги тераме фирмите и тие го прифаќаат предизвикот, ни помагаат со нели производи кои што ги даваме во стартните пакети на еден начин да ја промовираме Струмица во што подобро светло, а од друга страна пак да го промовираме трчањето и да добиеме повеќе спортисти. Или доволно е ова што го гледаме трчање низ градот кој што веќе е се почесто по транзитниот пат, по рурални места, по градскиот парк кој што веќе не е чудно и тоа е предизвикот за нас. Но да ги поттикнеме и помладите. Па и помладите, да. Затоа нели и самите стартни пакети мора да напоменеме дека се само отпочнуваат од 500 денари до за 5 километри, 600 за 10 километри и 700 за полумаратон, што е и најниско во апсолутно, тоа се никакви средства со оглед дека добивате одредени како се вика стартни пакети со медалче, со осигурување, со апсолутно. Да повторим уште една, на Facebook на атлетскиот клуб Беласица Ран има Facebook страница Струмица на улица исто така, каде што ќе може да ги видат линковите, каде што ќе може да се пријават. Скоро во секој објава се одржи линк и информации за настанот и како да се пријавите. Рековме, има линк на крај кој што ве носи до сајтот за регистрација. На сајтот за регистрација, освен тие податоци кои што ги има на Facebook и Instagram, може да ги најдете и таму. Што значи информациите се таму, секој може да ги Така функционира веќе пријавувањето, има веќе одредени лица кои што се пријавили или се уште рано? Мислам да, веќе функционира, првите учесници се веќе пријавени. Како што рече Васил, тоа го порачуваме да ја следат на сите социјални мрежи, таму ги објавуваме најновите вести околу полумаратонот. Сите може да ги прочитат нели овие основни прашања кои што се ги поставуваат сите, како да се спремаат, која е патеката, што се добиваат за котизацијата, наградниот фонд. Значи имаме исто интерактивна мапа која што секој може да ја види, посебно ако доаѓа од страна. Многу убаво е уредено, каде се подигат стартните пакети, каде може да најдат слободен паркинг, бесплатен паркинг, како може да се движат пред и по завршувањето на трката, каде се освежителните станици, значи се може да се најде на интерактивната мапа која што ја има насекаде, а мислам дека е прикачена и на сајтот Струмица на улица.мк. И апел еден да дадам до сите граѓани или посебно до фирмите, општествено одговорни фирми, сепак ќе кажам, со тоа што ќе го помогнат овој настан. Овој настан пред се го организираме не за нас, го организираме за градот. Со тоа што тие ќе го помогнат настанот, освен што ќе се промовираат, ќе оставаме еден убав печаток дека го промовираме и самиот регион, како еден вид можеби и точка за алтернативен туризам. Со тоа што тие што ќе
дадат нешто за стартниот пакет или со тоа што ќе не помогнат околу организацијата, освен што нам ќе не помогнат, рековме, ќе помогнат во промоција и на струмичкото стопанство, Апсолутно. и на струмичкиот спорт. Вообичаено ваквите манифестации се и основа за било каков алтернативен туризам, бидејќи секој присуства од страна, иако пред малку Манчев кажа дека локално. Не, јас би веќе во оваа глобализација нема локално, така, нели на ова со привувањето како што ако не се лажам, пред 2 години имаше од Велика Британија, имаше од Имаше, да, од странства луѓе Па, кои и победникот беше од Бугарија на полумаратонот. така, така. година, Затоа верувам можеби да локално да се презентираме, да се Јасно, промовираме, значи, но манифестацијата Сакам да кажам дека нам најмногу нарадува тоа што расте бројот на заинтересирани на локално ниво. Значи ако од 2018 еве ги споредуваме 2018 и 2019, бројот на локални учесници беше драстично поголем во 2019. Од 2019 до денес гледаме дека бројот на оние кои што прашуваат за трки низ Македонија се зголемува и нам тоа направи срекни. така. Наградниот фонд Наградниот фонд Е мислам дефиниран дека или се уште? дефиниран и е објавен веќе на сајтот. така што може и таму да се информират. А ако некој веќе го следи претходно, можеме да кажеме дека наградниот фонд останува ист. Со тоа што имаме предвидено награди за полумаратон, а за 5 и 10, бидејќи тоа е еден вид како на ревијална Така е. трка, имаме предвидено подароци од Така, добро. спонзори, Тоа, спонзори, спонзорски пакети. 21 километар, односно полумаратонот ќе се бодува некаде во она програма на Атлетската федерација, односно не знам, сега малку да ме Се уште сме во преговори, значи во контакт сме со Атлетска федерација, но немаме официјално известување. На нивниот календар одложен е државното првенство во полумаратон. Кај нас има интерес да биде државно првенство во полумаратон, но услови има, но останува да го потврдиме тоа и затоа рано е да ветиме дека ќе биде тоа државно првенство во полумаратон. Ако успееме и тоа да го направиме, тоа ќе биде уште поголем плюс за самиот настан. И за самите посетители да видат што поквалитетна ќе биде многу поатрактивно и пак ќе кажам дека сите тие се мали детали кои што ја прават големата слика. Односно сите тие мали детали може да допринесат до тоа дали полумаратонот ќе излезе од локален карактер или ќе стане да кажеме еден настан тука кој што ќе биде од меѓународен карактер и ќе се подигне нивото. Одамна велам дека Струмица заслужува една ваква голема манифестација, сепак гледајќи ги обкружувањето стануваат се помасовни и помасовни ваквите настани. Не само Скопскиот маратон, еве гледам Битола, Охрид исто така, година ако не се лажам ова пролет дури Гевгелија имаше за прв пат премиера, за прв пат такава настан, така мислам дека некој конкуренцијата се зајакнува и јас верувам во потенцијалот и капацитетот ваш и на градот Струмица дека може да одговори на еден предизвик за организација на полумаратон. Дечки, јас ви благодарам што бевте дел од емисијата Виспорт, уште еднаш посетување. Сите оние кои што се заинтересирани за и околу ова манифестација да бидат дел од самото надпреварување, односно ревијално или пак официјално, но и да бидат дел од промоцијата на Струмица на улица, Атлетски клуб Беласица Ран на Facebook, исто така Струмица на улица и вебсајтот strumicanaulica.mk. Таму може да ги добиете сите информации. Јас се да, повелете. Исто така имаме повик за волонтери. И ова е интересно. Да, сега во последен момент ми текна, таму секој кој што можеби не е заинтересиран да трча, а сака да биде учесник на еден начин, може да го пополни, имаме еден вид на Google Forms. Така. Еден прашалник, така кој што може да го пополни и да се пријави да биде волонтер да биде дел од организацијата за освежување, не знам сега имате вие позиција. Бараме разбирање од предсевозачите тој ден кога ќе бидат затворени улиците согласно времениот режим за сообраќај. Предпоставам дека тоа ќе биде 2 до 3 часа, ништо повеќе, но сепак и бараме исто од граѓаните да излезат, да ги поддржат оние кои што го трошат последниот атом сила за да постигнат подобро време. Тука сме ние медиумите кои што постојано ќе информираме за настанот кој што ќе биде на 11 јуни, сабота, 19 часот.
во Струмица на улица, ако сакате рекреативно, ако сакате професионално, на крај крајева можете и како публика со еден аплауз да ги поздравите сите оние кои што ќе бидат дел од оваа манифестација. Дечки, ви благодарам. Многу успех во организацијата, како го Канал Вис остануваме да информираме за се она што ќе биде поврзано со оваа манифестација Струмица на улица или полумаратонот на 11 јуни. Уште еднаш успешна организација. А вам, почитувани гледачи, благодарност за вниманието со кое што не следите. Ова беше уште едно издание на емисијата Виспорт.